Најнапред добро вечер и добро дојдовте во Дневникот на Канал 5. И еве на почетокот, колку навистина филмските сцени може да влијат врз психата на младите и да ги натераат да посегнуваат по пороци? Па ние знаеме дека децата во огромна мера учат со начин на поддржување, со начин на имитирање на луѓето кои се околу нив, на нивните идоли и навистина она што се случува на филмската платна влијае во голема мера на нив. Влијае на начин како се однесуваат, како зборуваат, како се облекуваат и може да влијае на тоа да посегнат по цигарите и да почнат да пушат. Така. Дали овие предлози што ги дава Светската здравствена организација може навистина да имаат ефекти и да го намалат бројот на млади луѓе кои ќе посегнат по цигари? Ја мислам дека да. Заради тоа што кога го створат имиджот со кој што треба да се идентификуваат младите, ќе биде одсутство, ќе биде пушењето. Значи, тој лик со кој они ќе се поврзат, кој е нивни херои на филмското платно, нема да пуши и најголема веројатност дека и они тоа нема да го земат во обзир како некое однесување кое треба да ги представува нивнината. Така, од Светската здравствена организација, меѓу другото, предлагаат и пред прикажувањето на филмовите да се прикажуваат и спотови во кои ќе се упатуваат пораки за штетноста од пушењето. Такви кампањи против пушењето ги има во голем број, меѓутоа, сепак еве и во Македонија, бројот на млади кои посегнуваат по цигарите се зголемува. Какво еве тоа влијање ќе има врз младите спотовите и таквите кампањи? Па јас не мислам дека баш тоа, ако пет филмот се покаже некоја кампања против пушење, дека тоа ќе има баш големо влијание на... Нели, ама секогаш сме поставка дека може би барем еден млад живот ќе се спаси и ќе го свати тоа озбилно, нели тоа што ќе го види на филмското платно, како журнал пред филмот, и дека тоа ќе биде спас за неговиот живот. Мислам дека се треба да се преземе што е можно за да како да ги ослободиме младите од тој нешто што би водело кон тоа да они се идентификуваат со луѓето кои пушат и да ја создадат својата слика за иднината или тоа како луѓето сакаат нив да ги гледат како пушачи. Кој би биле според вас најдобриот начин што може да се направи за да речеме психолошки да се влијае кај младите, значи уште од рана возраст за тие во иднина да не посегнуваат по себе? Па некој најдобар, баш најдобар начин, јас не знам точно така да кажам сега, ама мислам дека ќе биде многу важно не ако ја зголемиме само кампањата против пушење, него ако на младите им го дадеме како опција здравиот живот. Повеќе да се ангажираме околу нив, родителите да видат секогаш тука како фигура која они ќе ја имитираат и ќе ја следат со својот здрав начин на живот, да ги научиме младите да се сакаат себе си, да го внесеме тоа во воспитувањето, во градинките, да го внесеме во училиштата, да се поштуваат себе си како личности. И мислам дека тогаш они помалку ќе бираат некое однесување кое ќе ги повредува, меѓу кое и пушењето. Мирјана, за ви благодарам многу што бевте дел од овој дневник на Канал 5.